Вештачкото осеменување кај крупниот добиток е честа појава кај сточарите. Причината, согласно ветеринарните експерти, е од економска природа. Бидејќи самите сопственици сакат да добијат телиња кои што ќе бидат дали на месо, дали на млеко, со тоа ќе го размножуваат својот генетски потенцијал и на тој начин ќе се добива потомство кое што ќе биде многу млечно или ќе биде одгледувано за месо. Што практично претставува вештачкото осеменување? Тоа е еден процес каде што со помош на инструмент, односно пипета, се внесува спермата директно во матката, при што на еден начин фактички самата сперма доаѓа поблиску до јајце клетките и при тоа животното е побрзо оплодено. Какви совети се корисни за сточарите за извршување на оваа активност? И самите сточари треба да знаат дека кога ќе забележат дека некоја крава е во еструс, да биде повикан ветеринарен лекар со цел да го утврди тоа, да заврши еден ветеринарен преглед и доколку тој смета дека кравата е добра за осеменување, треба, значи, да се заврши вештачкото осеменување.